Овој викенд пливачите Методи Георгиев и Ивона Нумова од Штип постигнаа големи успеси. Георгиев забележа голем успех на меѓународниот пливачки митинг Монтенегро Опен 2024 во Подгорица, Црна Гора, каде постави личен рекорд на 200 метри делфин и го освои високото четврто место. Овој успех на Георгиев добива на тежина со оглед на тоа дека на овој пливачки митинг во Подгорица учествуваа 420 пливачи од Албанија, Азербејџан, Косово, Босна и Херцеговина, Полска, Србија, Словенија, дел од репрезентацијата на Турција, Германија, Соединетите Американски Држави, Црна Гора и Македонија. Пред заминувањето за Црна Гора, младиот пливач даде изјава за телевизија М-нет, каде истакна дека максимално подготвен и мотивиран заминува во Подгорица за уште еден голем успех, откако претходно го освои сребрениот медал на пливачкиот меѓународен митинг во Босна и Херцеговина. Штипјанката Ивона Нумова освои бронзен медал на пливачкиот маратон Преспа 2024, откако успешно го исплива четвртиот пливачки маратон на Преспанското езеро на трката долго од 2,5 километри и го освои третото место. Инаку на пливачкиот маратон Преспа 2024 имаше две трки, детска трка од 600 метри, маратон од 2,5 километри, каде што настапи штипјанката Ивона Нумова. Георгиев и Нумова се членови на пливачкиот спортски клуб Челично Штип.